Засега непознати сторители, синоќа помеѓу 20 и 21 часот и 30 минути, преку магацинот влегле во канцелариските простории на претпријатието Еуропланц во Тетовско Прелјубиште, чиј сопственик е 37-годишен жител на Јанчиште. При тоа, одзеле пет моторни пили, мотор за собирање лисја и 120 паштети. Вкупната вредност се проценува на 150.000 денари. Претходно, во текот на денот, 63-годишен вработен во фирмата пријавил дека во периодот од 17 до 29 октомври украдени биле 510 разни видови украсни дрвца кои биле во садници. Оваа кражба тежи 53.000 денари. Полицијата информира дека се работи на расчистување на случаите и откривање на сторителите. Од Секторот за внатрешни работи Тетово и информација за спроведени сообраќајни контроли за неправилно и непрописно паркирање вчера помеѓу 15 и 20 часот. Од контролираните 40 возила на тетовското подрачје, 13 неправилно пристигнувале, за што ќе се соочат со глоба од 300 евра и забрана за управување возило од 3 месеци до една година. Во 11 случаи пак, откриени се возачи без возачка дозвола, нерегистрирани возила и возачи почетници. Во гостиварската акција, при контролата на 50-те возила, 13 пристигнувале на недозволено, а едно на непрегледно место. За овие, како и за возачите кои минувале на црвено светло, следуваат прекршочни платни налози.